Европа подготвува нов удар за кинезите. Овој пат на мета се плагин хибридите. Тие после 2024-та, кога беа воведени царините за електричните автомобили, се покажаа како главен адут за пласмен на нивните возила на стариот континент. Администрацијата во Брисел е незадоволна затоа што не успеа во својата основна намера да ја заштити европската автомобилска индустрија од нелојалната конкуренција издашно подпомогната со дебелите државни субвенции. Дека такво нешто ќе се случеше лесно можеше да се предвиди, бидејќи кинеската влада уште во 2009-та започна со имплементација на програмата за популаризација на така наречените новоенергетски возила. Термин кој ги обединува сите возила целосно или делумно задвижувани од струја. Заради тоа, тамошните производители имаа широка гама електрични и плагин хибридни возила и воопшто не им беше проблем да го пренасочат фокусот за настап на европскиот пазар. И тоа доста успешно. Моментално најдобро продаван плагин модел на нашиот континент е BYD Seal U, а добар успех остварија и Atto 2 и Jeku 7. Благодарение на нив и сличните други, учество на плагин хибридите во вкупната продажба на кинеските марки на европскиот пазар за период од 12 месеци порасна од 18 на 34%, исто колку што имаа и електричните возила. За да биде усвоен предлогот за дополнителни давачки што го турка европската администрација, за него позитивно треба да се изјаснат повеќето земји членки на Унијата.